неколку денови сме сведоци на линч од страна на ВМРО-МВР. На камерите на Чавков и неговите гавази. Изминативе денови видни личности ширум Македонија се казнувани согласно законот за јавна чистота. А не гледаат дека ние се трудиме да го исчистиме ѓубрето од кајдив. Еве новина денес, со ова што овде го пишуваме, сме прекршиле некоја одредба од законот за безбедност на патиштата, со тоа што му поставуваме предупредување дека ќе си лежат. Градоначалник, не се сите знаци страшни! Ова е овде што секој ден после нас се трудиш да го избришеш по секоја цена. Има во соната ти, иди градоначалник, и тебе и на тие околу тебе, сакал ти или не. Наредниот пат, градоначалник, машки завршија работата. Мажите очи во очи се гледаат додека ги решаваат проблемите, а не како тебе. Почитувани сограѓани, овој притисок е само еден доказ дека режимот е при својот крај. Заклана кокошка прета неколку минути пред да скини конци. Така и овие претаат. Утре пред камена би на во 19 часот. Ќе видиме повторно сите на куп. Никој нема да не сопре, градоначалник. Смрт на фашизмот, победа на народот.